Психијатриската болница од Демирхисар по 30-ти јубилеен пат во Прилеп организираше изложба со творби од креативни пациенти. Беа изложени 55 дела кои што се твореле во последниве 30-тина години во најразлични техники, како масло на платно, комбинирана техника, колаж, резба во дрво, цртежи со молив, плетени ракотворби и збирки на поезија. Сите овие творби се изработени во Центарот за рехабилитација кој се наоѓа во болницата. Чест ми е што по 21 година сме повторно во Прилеп, да прикажеме нашите творби, дела на нашите пациенти во психијатриска болница Демирхисар. Ова ни е 30-та изложба. Сакам да му посакам и во иднина да продолжат да творат, да се пронаоѓаат во делот на уметноста. Сакам да му се заблагодарам на работните терапевти за нивната ангажираност. Дневно посетени се околу 40 пациенти идат, посетени се и кои што творат, работат, се вклучени во работна терапија. Во центарот, покрај ова сето што е изложено, имаме и спортска сала, значи се бават со спорт, имаме музички кабинет, кај што можат тие да го изразат твоето, она што си го носат во себе, значи свират на инструменти, играат, пеат. Исто така имаме физкултурна сала, а исто имаме така една опремена работилница, мислам, со спортски опрема, каде што работат физиотерапевти, се вклучени во процесот на рехабилитација. Стручните лица од психијатриската болница велат дека изработката на овие дела е дел од терапијата на овие пациенти која многу им помагала да ја надминат состојбата во која се наоѓаат. Зошто е потребен тој центар? Значи, покрај ампуларна и таблетарна терапија, работната терапија исто е многу важна. Идат во центарот за рехабилитација, се социјализираат, значи се дружат меѓу себе, стануваат критични, самокритични, му се подигнува самодовербата, се зајакнува и додека работаат се смирени во процесот. Значи, додека го работаат она, тие се внесени во тоа и она возбуденост, да речем, и сето тоа му исчезнува додека самите работаат во процесот на рехабилитација. Предизвик е да се работи со пациенти од оваа категорија на луѓе, меѓутоа задоволството е обострано кога ќе се види крајниот резултат на нивната изработка. Вакви изложби се правеле барем еднаш годишно во различни градови во Македонија. Последен пат во Прилеп оваа изложба била во 2001 година. За жал, во Демирхисар нема простор за постојана поставка каде би биле изложени овие творби. Единствено може да се видат низ ходниците во Центарот за рехабилитација и во ликовниот кабинет каде што се творат. Ова би можело да биде и поттик за државните институции во иднина да овозможат средства за уредување на еден ваков простор, каде посетителите би можеле постојано да ги гледаат овие уметнички креации.